дали се работи чесно или не, треба тоа органите, други кои што се платени за таа работа да решат. Јас само кажував во моментот, значи, од декември, кога стапив на должност 2002, негде до јуни, кога дадов оставка 2004, ние го наследивме Телекомот со многу акти, кои што формално правно, согласно договорот за купопродажба, согласно договорот за концесија, договорот за акционерство, статутот, фактички ние работевме тоа што беше зацртано во, особено договорот за купопродажба, значи, консултантски услуги имаа до 2006 по 5 до 7 милиона годишно да трошат, може да ги зголемуваат цените, може да прават аутсорсинг или прогласување на технолошки вишок. Особено многу симптоматично беше да можат цените да се зголемуваат. Ние бевме 10 члена на бордот, четири од македонската влада и шест од странците, и воглавном одлуките беа 6 спрема 4 на наша штета, али се идеше согласно тие акти и се инсистираше и така се носеа одлуките, да ви кажам. И едноставно, барем ако нешто, некој бенефит е, благодарение на синдикатот на Телеком и ние во бордот успеавме тие што ги отпуштија илјаду и нешто работници, барем да отидат со многу добра соодветна компензација. Инаку, ако се инсистираше, но тогаш законот предвидуваше 12 плати, мислам дека многу лошо ќе беше примена во македонската јавност. Имавте во судница, кажавте дека сепак како одбор на директори сте ги читале ревизорските извештаи, сте имале увид што се правело во Телеком. Имате ли било какви сознанија за она што го тврди обвинителството дека сепак постоело корупција на македонската? Видете, јас зборувам за нешто до јуни месец 2004. Колку што гледам, предмет на овој спор се акти, документи, договори од 2005 и од 2006. Ние имавме увид, тоа е само како генерални бројки, кога се усвојува завршната сметка, едноставно колку е исплатено, бидејќи сите услуги, повторно, согласно статутот, значи, се што е над милион денара, одлучуваше бордот. До милион денара одлучуваше главниот извршен директор. Значи, ние немавме нити увид, нити учествувавме во процедурата за ангажирање на тие консултанти за тој износ на средства. Едноставно, ни беше одговарано, поставувавме прашања, поготово еден член на бордот, на секоја седница на бордот поставуваше прашање, како добивавме одговор, согласно договорот за купопродажба, согласно статутот, тоа е надлежност на главниот извршен директор и он ги склучува тие договори и врши реализација на истите. Во своето излагање истакнавте дека во некои ситуации, додека сте бил претседател на бордот на директори, иако сте, нели, биле претседател на одборот, некои преговори се одвивале помеѓу претставници на Стоунбридж, на Камени мост телекомуникации, директно со претставници на владата. Како што рековте вие, мимо мене. За какви работи и зошто така, дали Има советници, има советници, значи, се она што беше, особено кај кога се договараше за висина на дивиденда и она, не се идеше преку нас, туку си имаше македонски, мислам, Стоунбридж, имаше ангажирано советник кој што преку него контактираа со претставниците на владата. И ние само ќе се каже, се донесе, на пример, за првата година, прво они понудија милион евра дивиденда, после овие преговори 16 милиона евра беше за македонскиот дел. Јас мислев дека е многу малку, бидејќи тогаш профитот беше околу 180 милиона. Мислев дека они се вадеа на тоа, пак на тие акти, дека мора да инвестираат нешто. И нашиот дел беше 16 милиона. Сега замислите колку беше нивниот дел од профитот. А добро, во каква основа оваа ситуација? Дали во другите тие консултантски услуги се користел овој метод на работа? Мислам не. Мислам не. Мислам не. Тоа се користеше и се знае кои биле советници, кои Кои беа советници? Добро, ќе знаете вие убаво, не би сакал сега имиња да спомнувам. Професоре, само уште ова, кажете ни, во принцип, претседателот на одбор на директори е назначен од владата? Не, по предлог на владата, собранието на на Македонски Телеком, собранието на акционери ги избира четирите претставници за членови во бордот на директори. Велам за претседател на одборот на директори. Не, значи, предлог на владата е, а собранието, формално правно, собранието на одбор на Македонски телекомуникации ги именува, ги избира членовите на бордот на директори за македонскиот дел. Тогаш нашиот дел беше 49. Кој ќе биде претседател, кој избираше, нели? Па, владата, јас бев претседател, отприлика она ги кажа четирите членови со тоа кој, но формално одлуката е на собранието на акционери, бидејќи тоа е акционерско друштво, со кое што мнозински пакет има странскиот партнер. Прашањето ми беше околу ветото што го има претседателот на одбор на директор, односно златна акција што се вика. Дали можеби може во ситуација кога се сомневате во некоја одлука да се реши нешто со тоа право на вето? Не може, бидејќи во статутот е тоа регулирано, тоа статутот е од 2000-та година, знаете, каде што е кажано само во два случаја. Значи, едниот случај ако се продава компанијата повеќе од 20% и вториот случај за ребрендирање, да се смени името. Само во тие два случаја си има право, претседателот на борд на директори може да ја стопира таа одлука, односно таа златна акција, право на златна акција.